Почитувани, добре дојдовте во ова ново издание на емисијата Очи во очи на телевизија 24. Зборуваме повторно за судството, односно за тоа дали судството, правосудството ќе ни даде одговор на сето она што се случувало и што се случува, предметите за кои денеска зборувавме и на кои чекаме разврска, чекаме одговорност, чекаме утврдување на вистината и тоа токму настрана од политиката. Имаме ситуација наназад со години очигледно политиката да ја заменува вистината, односно да наместо вистината слушаме политика или политиканство, се едно партиски препукувања, а ништо од факти, аргументи, анализи, истражувања или сето она што треба да го работат тие. Дури ако се занимаваат со тие работи, политиканства и меѓусебни препукувања, а не би требало барем да го прават тоа во слободно време, кое пак не би го имале ако го работат она што треба да го работат, затоа што и тоа како еден куп работи имаат кои би требало да ги средат. Меѓутоа се покажува или покажуваат дека работат, а еве резултати со години не гледаме кога станува збор токму за правосудството, односно за завршница на најголем број од предметите кои или пропаднале или не виделе завршница по најмалку одговорност. Вчера пак токму се одржа по однос на тоа и конференција за ефикасност и независност на судството, под наслов засилување на ефикасноста и независноста на судството во Северна Македонија, а министерот за правда изјави дека предстои целосно ресетирање на судството. Секако беше присутен и председателот на судскиот совет, а тој пак изјави дека советот на седница донел одлука да ја проверува работата на сите судии, почнувајќи од апелациониот суд, и понатаму планот е да продолжи со проверка на работата на судиите и во другите судови, односно основните судови во целата земја, според план и динамика што треба да се утврди, имајќи предвид дека работата е обемна, има, како што кажа тој, 420 судии сите се опфатени, па затоа допрва ќе се утврди таа динамика. Меѓутоа, иницијатива или повод за ова беше она што го очекувавме извесен период, беше таа тромост на институциите апсолутно е очигледна во сите сфери на општеството, во сите институции, па така и ова по она обвинение, односно по онаа ситуација во која беше осомничен судија од апелацискиот суд за противправно стекнување и прикривање имот со зазидување на оние готовински средства, за кои засега, затоа велам, сомненија не се уште не докажани, сомненија дека се прибавени со действија на корупција и трговија со влијание. Советот беше, велам, релативно индиферентен, неутрален, во смисла без каква и да е реакција, но се чини дека тоа и беше можеби таа иницијатива за да се раздвижи конечно и всушност да почне оттаму. Затоа вели и председателот на судски Камбовски дека најмалку 6 предмети во кои постапувал осомничениот судија во моментов се под обсервација, ајде така да се каже, да не ги користам тие термини кои навистина мене барем ми се и повеќе од и несоодветни и испотрошени, се чешла и се под лупа и така натаму. Значи под обсервација, ајде да кажеме, под истрага, под ревизија на судски совет, а под обиени анонимни представки. Токму Камбовски вели дека представки за работата на судиите има многу и во таа смисла ќе се види, ќе се утврдуваат пропусти во работењето, а со оглед на тоа што има доста судии ќе се
кои ќе треба да се проверат, ќе се види колку тоа ќе потрае. Меѓутоа, она што е битно е дека како ќе се одговори доколку и се утврди што ќе се преземе со други зборови, имајќи предвид дека во претходни случаи Судскиот совет најчесто изрекувал или ништо не изрекувал, или одолговлекувал, играл на кондиција, на време, се едно што и да е, на што и да играл, подобро и да играл, отколку да не играл воопшто само така, но потоа изрекувал евентуално парични казни, најчесто тие биле 15%, 30% од месечната плата, а практично никаде, ете, само во 2024-та гледам кај еден судија бил утврден престанок на судиска функција поради тоа што бил осуден со правосилна судска одлука. Така да, прашањето е дали нешто конкретно ќе се преземе, иако и ова е голема работа, на прв поглед некој може да праша, ајде, за да не праша, веднаш и јас да кажам, а со право да праша некој од вас. А што сте ставиле тема, Судскиот совет ќе спроведе проверка на судиите. Па што е чудно во тоа? Да сме ставиле, Судскиот совет ќе спроведе проверка во областа на физиката, хемијата или нешто така, па да кажете, а да, каква врска имаат што ќе спроведуваат. А ова па токму тоа им е работа да спроведуваат. Но добро, кај нас се работите такви да и кога... ако се работи тоа што се работи, тоа е успех. Сега, за да нема токму забуна, па зарем не треба да го прават тоа постојано, па за што служи Судскиот совет и така натаму, овде еве се подвлекува и тоа токму е велам и од председателот Камбовски укажано, дека работата на судиите ќе биде подложена на систематска проверка, значи еден вид систематски преглед. Така да, еве, ако досега работеле како што треба и ги проверувале, а резултатите се тие кои ги имаме, еве сега ќе се направи длабочинска, систематска проверка или, велам, како што го користат тоа медиумите често, чешлање, дополнително со оној ситен чешел. Но да видиме што ќе даде од тоа, дали со таквата анализа ќе се утврдат кои се оние кои не се соодветни и дали ќе може со други зборови, дали можеме да дојдеме до оној под наводници посакуваниот судија, посакуваниот профил на судијата, односно да престанеме да балансираме некаде помеѓу владењето на правото и тоа тврдејќи формално само дека функционира, а сите тоа го тврдат и тоа колку повеќе сте секој за својата струка. Политичарите максимално тврдат дека го прават се тоа на што им се нивните работни задачи, правната фела исто така, имено токму она што велиме. Каде се оние кои се честни и така натаму и да не само да се спротивстават, туку да кажат да, не е така. Напротив, токму правната фела велат не е точно како 2% доверба. Најмалку е 20, може би и повеќе. Тие не се согласуваат генерално. Кој од правната фела или Судски совет, особено имавме и кога, ако не се лажам, се уште беше и председателка на Судскиот совет Дамева, кога таа лично кажа дека смета дека најмалку 20, па и повеќе довербата. Значи да престанеме помеѓу тоа тврдење дека се работи она што треба да се работи, во случајот дека сме помеѓу владењето на правото, и самовластието, не безвластието, затоа што не е организирано тоа што се прави во сите сфери. Како што да речеме и ова, дали е со марихуаната и така натаму, инаку патем она, дали, ете гледам и премиерот изјавил да се почека, се види дали од Македонија и слично, она што го дискутиравме денес, и вие кажавте да фејсбуци некои, тоа не се фејсбуци, BBC го цитирав на српски јазик, да речеме. 5 тона марихуана и Северна Македонија. И така натаму. Значи, не се кој какви, а ќе видиме секако да се покаже, но затоа треба да се покаже, не да остане така. Како што останале така и многу еден куп предмети наназад. Тоа покажува, ако се погледне наназад, дека си има и тоа како соодветен ред на неред на корупција, на злоупотреба и така натаму. Сето тоа си функционира, тој неред функционира одлично. Значи, немаме безвластие, имаме самовластие.
А треба да дојдеме до владењето на правото. Па може ли да се дојде, дали судскиот совет сега конечно, ако досега спроведувал проверка на судиите, имаме вакви резултати, сега со систематска проверка да имаме неспоредливо подобри резултати. 60-91-924-925, повелете кој ни е прв. Добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден. Вие сте, да, повелете. Благодарам, се слушаме. Да, вие, повелете. Благодарам. Јас ми се чини дека одека треба нешто друго да се направи. Прво треба да се распуштат сите судии, а комисијата да почне од првиот предмет кој што е сумлив, значи каде што има докази од прилика да речеме шушкање, дека не е постапено онака како што треба, а секој судија, значи кој е добил дипломата, се заколнал дека ќе работи исправно према словото на законот и нема, значи ќе ги почитува сите норми. Ево ние да не одиме далеко. Колку предмети наши, овие наши славни судии што ги праќаме во Страсбург, се враќаат назад, државата го плаќа тој цех. А зашто и судиите не учествува? Ако сакаме да постигнеме нешто, треба да оказниме и оној кој што ја носи таа одлука, а не е соодветна на тежината, значи и тој да сноси, ако не повеќе, барем 30 до 40% од штетата, тоа ќе размисли заради своите 3-40% дали треба да постапува така или не. Ние се прашуваме колку посто. Ние по некои податоци слушаме за 2%, ама тоа што кажува 20%, тоа се тие кои што се засегнати и се однесува на нив да си го покажат рейтингот, викаат дека не е 2 над 20% е, да речеме, успехот на нивното работење. И на крај би рекол вака, сите суди да се отпуштат од работа. Значи, да се отвори главен конкурс и сите да конкурираат на конкурсот, како ќе го примат и за најмала ситница да потпиши, ако не работам како треба, да бидам одма избркан. Благодарам, поздрав. Благодарам и јас, поздрав, повелете, добар ден. Добар ден и убав ден. Убав ден и вам, повелете. Уводот ви беше многу добар. Така да, значи, што да кажеме, врана на врана вадили очи, ова е поговорка, не сум ја измислила ја, него се знае, сепак се они колеги, сега колку тоа ќе се спроведе, дај Боже да се спроведе, меѓутоа, да ви кажам, ја не можам да бидам сигурна, затоа што и они се од истата села, значи колеги, како да кажам, заедно се тука, утре тревина, може и на нив да им се случи нешто такво. Така да овдека не е многу симптоматично тоа, меѓутоа дај Боже ајде да биде, како да кажам. И сега, значи, имаме закон. Зашто не се суди по закон? Еве прво примерот сега ќе кажам за госпоѓата што беше новинарка во Гостива, што го објавила судијата за толку минимална казна и све. Значи како може? Значи имаш ти таму, имаш закон. По тој закон, по тој член ти имаш од толку до толку. Значи не знам како може и после нема доверба. Како ќе има доверба? Значи они не дај Боже да дојдете до суд. Они ти го креираат животот. Што ќе ти пресудат тоа? Како ќе живееш, дали ова твое, дали не е, дали си сгрешил, дали не си сгрешил. Значи, они се, фактички судиите се број еден во државата, друго како да кажа. И после кога ќе рече законот има дупки, па чекате бе тие дупки. Кои се тие дупки, што се тие дупки, како ти се? Па гледаме се што се случува правна држава. Значи, за сите ли е правото овие што од овакво од насилство што штрајкуваат? Значи, за нив посебни услови, за нас посебни услови. Па која држава го има у светот тоа? Значи, ја не можам да земе закон, у цел свет закон важи за сите. Па ти да си малцинство, да си ова, да си она, нив не ги интересира. Таму си готово. И турист да си таму, ако го греши законот, ќе си одговараш. Па чекајте. Не може ние вака, кајте. Значи, кога се суди, брате, ќе се суди, имаш, а не дека немаме закони, него не се почитуваат. Благодарам, токму тоа е, значи, законот, затоа и кажав, помеѓу таа законодавна рамка и пракса. Ова рамка сега, последниот пат имавме проблеми со тоа рамка, човек не знае
што смее, што не да употреби. Правна рамка, преговарачка рамка, рамка на проект, законска рамка, но што да се каже поинаку. Значи, законска рамка и пракса. Се држи ли во законската рамка, која треба да ја... Таму треба да се движи судијата. Во законската рамка. И тогаш нема што, дали е за новинарот, новинарката, дали кој како, значи нема селективно. Во таа законска рамка е. А дали се движи таму и што покажува праксата? Тоа е дали е, значи, владењето на правото во таа правна законска законодавна рамка се едно или надвор од неа. И ако се направи споредба, паралела, колку и во колку случаи, кога и дали се излегува од таа рамка, што покажува праксата. И веднаш ќе се знае, тоа е тоа. Впрочем, и квалитетот, ефикасноста на судијата се вреднува прво според бројот на решени предмети и потоа е во однос на тоа дали излегол или не од правната рамка. Рамки мора да има секаде. За жал сега, ако некому не му се допаѓа, тоа е на крајот од краиштата и тие рамки пак кои им пречат некому и политичарите ги ставиле. Јас затоа заговарам што е можно да се укинуваат рамки и граници барем помеѓу луѓето и помеѓу нас, но овие правни, законодавни мора да постојат за да се знае кога ќе се излезе од нив. Или за сите оние кои не знаат до каде се границите и на личното однесување и на секако. Повелете, добар ден. Ало, добар ден. Се слушаме, поздрав до вас, повелете. Ја не се согласувам да се избркаат сите суди. Аха, добро. Не може треба да се испита тоа. Сега јас ќе ви кажам еден случај. Да. Пред 2 недели мислам дека беше една судика, на вашата телевизија не видов, ама на другите медии не видов. Судика што беше од судскиот совет суспендирана, испркана, како беше, што беше, не знам. И да знам, сега нема да кажам, за еден предмет, голем предмет, и тој нема да го кажам името. Врховен одлучи да се врати во судскиот совет да се состани тоа да го реши. Зошто Камбоски не го примени тоа? Самиот излезе, кога излезе судиката, самиот излезе и рече, ние препораките на Врховен ќе ги почитуваме. Поминаат 2 недели, не ги почитуваат тие. Тоа не го почитуваат. Не се собра да одлучат што дека треба судиката да се врати. Меѓутоа на некој не им одговараше таа јака фирма, кој што беа помешани многу јаки луѓе и затоа тоа се утиши. Ама нема да се опрости тоа. Таа нема да опрости, таа си доби на Врховен. А што се однесува за... Немаше на вашата телевизија. Јас го знам лично предметов. И кој го водеше, и кој адвокат, све лично го знам ја овој предмет. Го гледав и го видов на YouTube, па после одма го избриша заради таа фирма. А што се однесува за дрогата, нема да зборувам денеска, а и утре ќе покусам на слободна тема, по моје царината е највише крива. Ај утре ќе покусам на слободна тема ако добием. Така, да, повелете. Ќе ви благодарам пријатно. Секако поздрави до вас, но сето тоа е предизвик, тест за институциите. Да ни кажат тие за што станува збор. И ако е направен пропуст, да се утврди од кого, што, како, кој ете, како, дали се фасцинирал од возилото, па не видел што има во него, дали, и да се утврди кој, како и поради што. Или се велам други некои причини, само така ќе се и реши, ќе има разврска и ќе се превенира за воиднина. Повелете, добар ден. И вистината, всушност, ќе ја замени политиката. А политиката ќе... Повелете, ве слушам, добар ден. Здраво, Исо. Здраво, поздрав, повелете. Каква системска проверка, бе, Исо? 20 години народот бара ветинг на судството. 0,01%, само нивните роднини, пријатели, адвокати, што имаат корист од нив, се на нивна страна. Ветинг, бе, брат. Потекло на имот на судиите. Сите што имаат над 100.000 евра имот и пари у банка, проверка на имотот од кај му е. И да се конфискува све што е
во нивната плата. Тоа е проста математика. Колкава плата пута толку стаж и готово. Исто така и застарени предмети. Исто така и тие што им избегале домашен притвор, не знам, ваков притвор, онаков притвор. Тука е целата игранка ИСО. Така. Никој не ги контролира. И ти да си ИСО, да ти рече некој место у домашен притвор, место у ова шутка те стават у домашен притвор, еве ти 10.000 евра, нема да прифатиш. Проста е математиката, никој не ги контролира. Многу едноставно. Ја не знам што е проблемот. Решението е да се донесат суди од надвор. Да се донесат цел уставен и овој обвинителски совет кинезин нека донесат по 10.000 евра плата нека им дадат и да се прочешуваат сите суди. Нема друго решение. Многу едноставно. Гледате што се случува, милионери стана. Јавна тајна е дека ако имаш пари, нема да идеш у затвор. Победува тој што поише ќе го плати судијата. Проста работа е. Без ветинг на судството нема да имаме нити правда, нити држава. Запамтите го тоа. Потекло на имот. Судиите, кои ќе се донесат честни судии, кога ќе те репнат у затвор и ќе ти го земат имотот, ќе се прашаш дали ќе крадеш како судија. Благодарам ве, поздравувам. Добар ден, кој ни е следен, повелете. Ало, добар ден. Добар ден, повелете, да. Па баш ме интересира по кој систем ќе вршат проверка на судиите, да кажат. Ќе прават ждрепка, прива на граѓани или како на нив што им се свиѓа. Па овој судски совет да презимаше мерка против судиите, само по жалбите на граѓаните, ја мислам дека за 5 до 10% ќе се подобреше состојбата со судството во Македонија. Само ние граѓаните што пријавуваме жалби, што им носевме готови предмети со сигнали за корупција и сумнително работење на суди, ја мислам дека ќе беше подобрена ситуацијата. А камо ли оние ако земеа? Еве, 8 години чекав за да судиката исправи техничка грешка една бројка. Го изгубивме предметот, сега до пензија на супругата треба да плаќаме на другата странка кој што сменија пресудата. Сега 4 години чекаме од Врховен суд општо правно мислење дали судиката направила грешка или не направила грешка. 4 години еве. В четврта година нема ни на кој предмет, кај кажете, еве ја ким годен сам предметот, нека го видат. Сите судики сега што не оштетија се во апелација. Ајде бе, ја им се нудам, слободно ќе изгочам и на вашата телевизија ќе изгочам, ќе го донесам предметот да го видите јавно, да се види што правеле судиите. И баш да ги видам што ќе ми кажат судиите. Дали ќе влезат во предметот да видат дали имало со жалбата до овои докази кои се во интерес на наша страна, судиите се правеле дека не ги вишле. Што сака да им дадам докази? Сега 8 представки до тој Републички судски совет. Ништо не преземаа. И сега ќе правеле проверка на судиите. Врана на врана очи не вади, да ти кажам право. Све е тоа маска само што се прават. Толку пријемно. Благодарам ве, поздравувам. Да, значи ќе се проверува работата на судиите, почнувајќи од апелациониот, па кривичниот, граѓанскиот суд, со оглед на тоа што, како што се вели од судски совет, станува збор за обемна работа, а и ограничени кадровски ресурси на советот, па проверката не може истовремено да тече во сите судови, но ете, ќе почне апелацијски, кривичен, граѓански и така натаму. И тоа, како што кажав, длабинска, систематска и секако ќе се проверува и работата на судите во основните судови во целата земја. Повелете, добар ден. Добар ден. Поздрав, се слушаме, повелете, да. Деле што овака сите сме една исти, ко сме засегнати полицајето и Велјан од Охрид. Значи, свака час сите сме засегнати и тука сме неизмени, браво. Значи, не че над судиите проверка да се направи, а судиите каде завршуваат исто? Многу е важно тоа. Кој ги учи, знаете? Прчковски, Калајджиевција, Шарените. Не може да биде судија. Ги научиле, вика, ако не иде на семинари, кој ќе заврши нивната партија, готово одма противници се на државата. Значи, научени се на Челепур. Еве, самиот Прчков, ти видите,
отиде и амбасадор како краде пари од државата. Кај сакаш тој да ги учи студентите? Тука е расипаното. Веруваш, немам ништо против ако со душа и срце за државата про. Разбирате? Да, слушам. Завршиш сега факултет, што сакам ќе правам, јас. Не чини тоа, нема аер у куќата, веруете. Треба со иста душа судија да биде, значи не смееш човек да изгориш, тоа е калнато. Друго не можам што да кажам ако нема образ лице према народот. Исо, ја мислам ќе им дојде памет, судскиот совет, све нека преврти. Абе со душа и срце да биде прво државата, народот да не го гора плачат народ. Не можеш никако да, мислам, нема шанси да придеш да им кажеш зборувам. Поздрав Исо, ја мислам, ќе дотераат све на памет. Благодарам, ајде да се надеваме и секако ќе следиме, а и ќе го очекуваме извештајот кој го најавува Судскиот совет по спроведувањето на оваа систематска проверка. Повелете, добар ден, кој ни е следен. Добар ден и поздрав до вас, се слушаме, да. Поздрав до вас и до 24 часа. Благодарам, повелете. Вака, системо, јас мислам оти судијата треба да види со факултет или техничар. Јас сум техничар, сточарски техничар ИСО, завршено Бориски словенска школија, што ми се смета за висока. Сега вака, судијата треба да види со документ да има диплома, да е дипломиран или два факултети, например, да знае што е работата во Македонија, за да реши. Така не е да реши, да разреши случај. Например, ако тој знае и умее тоа да го работи, нека работи. Ако не умее, ништо. Ама мора судијата да... Тој е главен на Македонија. Судија е... Јас имав другар што во УЈП работеше, под пензија, многу е добар судија. И знам како и е комшија мој, кој Павле се вика во судо и тој работи. Има многу пријатели во судо. Значи, со висока школа, да е добар, да не без врска решава, туку да решава ситуацијата како што треба, како што е во ред. Фала и со пријатно. Ви благодарам и јас, поздрав. Повелете, добар ден. Ало? Повелете, се слушаме. Исо, уште една реченица да се доискажам, ако може. Значи, да ве прашам, може да знаете вие или некој од гледачите, Кацарска дали има 62 години, дали задоволува услови за пензија и зашто не е во пензија? Нели сме сите граѓани исти пред законот? За судиите не важат години на стаж на жени, на мажи. Доживотно ќе бидат во судии. Или што беше наградена за тие од собрание што ги осуди по 20 години, што им го уништи животот. И други работи што им по наредба на предавници во ДСД што ги заврши работите. На што личи бе тоа бе ИСО? Народот страда, кука, плаче. Абе треба да се отворат телефони. Треба, како што има сейф сити за коливе, да ги бркаат луѓето да ги казнуваат, 90% ненамерни грешки ќе направат, човек си ќе сгрешиш, од X причини да кажеме, нека направат сейф сити во судниците, во судовите. Секое судење нека го снима камера. И тоа да биде на хард диск. И кога ќе се пожали странката, дека е направена далавера, дека е обесправен, тоа да му биде доказ, нека има супер судство, како што имаше супер обвинителство, и нека ги контролира сите тие граѓани што се оштетени. Ама со камера, со звук, нека се прати тоа. Нели е така праведно? Значи, тоа сакам да кажам. Значи, да се проверува и предлагам секој судски процес да биде снимен со камера. И странката да може да се пожали. Благодарам. Благодарам, ве поздравувам. Не знам за возраста ова што спомнавте за посоченото лице, но би рекол дека таа ситуација е повеќе правило отколку исклучок.
а тоа е да не одат во пензија. И има многу, сам да не се троши времето, но впрочем и поранешниот републички обвинител Коцевски, ми се чини, пред некоја година ги исполни условите. И секако да не беше ова, ќе си одеше уште и поднос на амбициите, на кандидирањето, тие се кандидираат постојано, ако не се лажам и со предходниот Јовевски. Исто беше, па тој се кандидираше, а условите одамна беа исполнити, но не ја доби поддршката. Тие немаат дилема околу тоа со пензијата. Колку што знам, немаат ниту законски некое изземање, но едноставно не одат што има. Па генерално и во професорската фела, ако се погледне профилот, особено сега со мислам не сега, туку воопшто со системот, механизмот на избори на професори за државните, за УКИМ генерално, универзитетот е процедура која е доста обемна и сложена. Треба катедрата да бара до ректоратот, ректоратот до министерството, министерството дали ќе одобри и така натаму, и тие седат многу повеќе отколку што тогаш се појавува дека дефицитарен е кадарот, па ќе останат тие уште, имаат може уште некоја година, и тоа е затоа велам повеќе правило отколку исклучок. Но во исто време, ако има добар резултат, ако има успех, ако работат работите како што треба, нека е, не знам, во години возилото, одлично одржувано, одлично работи. Супер, не го чепкаме. Едноставно, значи, проверено, ако е нека функционира, но за жал имаме ситуации вакви во кои значи се поставува и прашањето токму и околу тоа. И квалитетот и она што би требало годините го донесат, а тоа е искуството, мудроста. Па затоа кажеме подобро, дајте нека, зошто да оди некој во пензија кој е способен? Го има искуството, ја има мудроста, ќе дојде некој, нека дојде, но паралелно, постапно да се прави таа промена. Не да се заменат сега со тотално нов кадар кој ќе го нема искуството во пракса. Теоретски се предпоставува дека ќе го има. Така да би требало затоа тоа обновување да доаѓа постапно. Повелете, добар ден. Добар ден. Се слушаме, повелете, да. Да ве поздравим, господине. Ви благодарам, поздрави до вас. Ве слушам стално, па ми е смешно, некој по 2 пати, 3 пати се јавят, ала да не слушам ги. Вака да ти кажем, одговорност на судиите, да слушам ги сите гледачи, а вие наубаво кажате. Значи, да имаше одговорност, немаше Македонија толку да биде, мислим, да падне на толку ниско ниво од овие судии што не служат правилно, но ќе се послужимо со најпословица што го кажуваше старите, нели? Таткото отишол во пензија, еве вие спомнати, си го запосли синот, нели? Како и секој што прават, нормално, се си гледат за своите деца. Тоа си е више од време. И дошле двојца браќа за орали било за слива таму и се карале на кога е, мислим, дрвото. А вика, и овај го прашуе синот, како помина овој синот денески на работа, па вика, тато, супер, дојдеа двојца браќа, вика, почнаа да се кара таму, овој за и ниве, за браќа, за имање, за овој, за оној, ја пресуди, кажа, овој на тебе и готово, и отидеа си. Вика, синко, ја така да беше пресудувал, ти немаше да бидеш судија. Значи, тој си е господин и од почеток. Значи, судиите стварно више претераа со овај наша Македонија, но дај да се освестат, овај народ више да не пати и овај Македонија малце да појде напред и овај народ да живне. Стварно, ја што сум имала предмети у суд, кад заминем покрај судот, ја се стресем. Значи, толку лоши работи сум доживеала од тие судови за работи, за се. И за тој биди ми жив и здрав, поздрав, убаво ни објаснуваш, дај Боже се да биде убаво, али Господ се каже поздрав. Благодарам, поздрави до вас, до слушање. Повелете, добар ден, кој не следен. Ало. Се слушаме, повелете, добар ден. Добар ден, добро попладне, како сакате. Ајде, да, ден е веќе и кај вас, така не сте веќе во темнина во ова. Поздрав до вас и поздрав до вашите гледачи. Да, благодарам, повелете. Господин Исо, се јави еден од што го поддржува тие злосторниците од Белата палата Христота Тарчев. Сите што беа судени во претходните 5-6 години. Како може да
да уште ги сака тој човек, тие луѓе, таа партија која нанесе неголема штета во македонската историја. Па дали може и па се јави 2 пати да каже дека некој биле предавници. За човек ти знаеш ли кого поддржуваш? Знаеш што вика овој Мицковски? Вика за сите други не чинат освен тој. Вака да му кажам, господине, судиите судат по материјални докази. Значи треба да има материјал на основу што ќе суди. И сега тоа влегува, таму има одбрана, има суди. Кој беа судени во ова време? Кацарска спомнува. Кацарска, зошто е Кацарска виновна? Затоа што ги судеше убиците и тепачите на 27 април. Кацарска. Што сакаше, господин, што сака? Значи, тие што се тепани да ги осудат, тие што се не тепани, што тепале да ги частат и да ги... Абе, како може така, господине? Па биди малко свести се на човек. Судиите судат по материјал и по доказ, по сликање, по гледање, значи нешто се мора да судат по нешто. Не судат тие така по партиски. Овие сега сакаат да судат по врски терк. Како ќе кажеме? Да, благодарам, поздрав. Со тоа што некој мисли или чувствува за некого, ете, негова работа, негово право и може да се дискутира околу тоа, тој со своите аргументи, другата страна со други. А законодавната рамка е нешто друго. Затоа нас ни треба законодавното, за да не дискутираме за ова сега, марихуана, имало, немало, ама не, дали не била од Македонија, дали од Албанија, а дали може би од Албанија директно отишла, а дали може би воопшто не било од овде, или политичарите биле тука високи кругови, или тие немале врска, и така натаму. Или за тие сега, ткива сега биле мозочни и така натаму, како и да е, барем помалку страшно, помалку одбивно звучи, отколку да се каже мозоци. Наместо, навистина, да се дојде до разврска конечна, да се види како стојат работите, а разликата во ставовите, во мислењата, секогаш ќе постои, нека постои како кој може, тоа е сега чувство. Негово се едно, некој чувствува исто кон некого се едно и колку и да е свесен дека тој не е идеален, некој пак ќе го смени мислењето, некој колку и да е идеален, некој никогаш нема да каже ништо позитивно, нити да чувствува за тоа. И велам, тоа се тие лични работи, лични чувства. Нас ни треба затоа законодавното, а кој што со своето, како се чувствува, тоа можеме да го дискутираме, но ако е прашање на чувство, тогаш завршува се, јас чувствувам така и не ми кажува и воопшто. А ако е некој подготвен да дискутира, тогаш дискутираме, да, ако со аргументи нешто мисли дека е така и со аргументи може да му докажете дека може би не е во право. Повелете, добар ден. Добар ден, повелете. Дали се слушаме, повелете? Се слушаме? Да, повелете. На друга телевизија вој човек од Чашка викаше зошто не се ослободени луѓе од 27 април. На оваа телевизија вика убици и тепачи таму. Значи, посмрден човек од овој мој 55 години. Молам, немојте да навредувате, стварно нема смисла. Токму за тоа зборувам сега, како и тој ја кажуваше кој како ете мисли, велам негово право е кој како мисли. Ваше право секако да укажете, демантирајте, но не навредувајте кој како ете. Нека се најде секој во таа своја средина и ако се чувствува пријатно со тие чувства и слично. Ако има аргументи врз основа на кои смета дека е тоа така и се чувствува дека е тоа благородно, вистински, искрено и така натаму, ќе се чувствува и гордо. А ако знае дека не е така, но сепак е за нешто, веројатно нема да се чувствува толку добро.
Но тоа се ете, велам, нивни работи, не мора да... Мислам, работа на секого, не е прашањето ние да навредуваме кој да е. Повелете, добар ден. Добар ден, Исо. Добар ден, повелете, да. Знаеш како, со вака парцијално решавање на овој проблем никаде нема стигне. Како велите вие за синдикатите, владата и работодавци? Тројство, така? Па таква е таа законска рамка замислена, социјален диалог. Да, не велам јас. Сега ние како ќе ги испитаме само судите кога имаш тројство, судија, обвинител, адвокат, судија, и тој е цел круг. Ниеден од овие тројца не може да биде успешен ако не е поврзано сето едно со друго, за да биде сето корумпирано. Ако е независно, тогаш најлесно е да биде така. Меѓутоа, за да биде корумпирана, мора да има заедна врска. Така е? Да. Не може поинаку. И са вие велите, странците дали овде многу пари за да се наредат овие работи во правосудството. Тие дадоа многу пари, ама вие другите, засегнатите дадоа многу повеќе од странците, за да биде се во нивна корист. И се како да најдеме ние меѓу себе овде сега честни суди, обвинители, па и честни адвокати. Не можеме денес да ги најдеме. Ќе ги најдеме после 3 генерации, кога ќе имат домашно воспитување дека не треба да се занимават со криминал, дека треба да имат одговорна работа, одговорен однос кон државата. Сега не можеш да ги најдеш. Затоа што најчестниот да го најдеш сега судија, во душа што е најчестен, од честни родители, стално ќе му најдете дека бившата љубовница му била од СДС или од ВМРО, или сопругот, или живеел до Мицковски или до Филипчи, ќе рече, готово, овој не може, чим е такво не може. Значи, самите ги грешни работи. Денес не можеш да ги најдеш тие. Затоа што, ќе повторам пак, на најчестниот ќе му најдат некоја рачка и тој нема шанса да се докаже дека е навистина честен. Или ова судивката, сега сопругом бил градоначелник. А тие може да се дома сосема различна партија, сосема различно гледат на работите. Меѓутоа шансата е. Не, благодарам ви, поздравувам, но токму тоа, значи, велам, за да немаме тоа кој што мисли субјективно, јас велам или мислам, се едно, требале трите страни да седат по однос на платата. Не, затоа велам, сето тоа е тогаш, ако е така, секој како мисли, го немаме редот. Јас затоа велам, повторно е рамка, законска рамка, каде што зборуваме за социјален диалог. Држава, работодавач, работници. Ако е така во таа рамка, нека седат и нека дискутираат заедно. Ако не дискутираат, нека го сменат тогаш, нека ја сменат рамката во која ќе стои државата, нема ништо што ќе се договорат работниците, работодавачите, државата после ќе го ревидира, ќе го провери или ќе го одобри или нема да го одобри. Во таа смисла исто и ова што велите. Поврзани се работите и се во делот на законодавството. Токму таа поврзаност е законодавна, извршна власт, судска власт. Колку и да зборуваме за независни во смисла секој да се ја прави својата работа, толку се и зависни, поврзани. Па кој ги назначува? Еве сега чекаме државен републички, значи јавен обвинител. Изборот или претседателот на државата избира исто така, предлага. Па сега, нели, на предлог беше на Кривичан, ако не се лажам, на ОЈО Скопје. Односно на судскиот совет, тие 3 члена, колку се? Што ги предложува собранието? Законска е таа рамка, не дали јас мислам или кој да мисли, па еве треба тие да предложи. Така е определено. Трипартитен диалог, тука пратениците предлагаат 3 члена за судскиот совет. И сега работата е да се држиме на тие правила, на законодавство, односно тие да се држат. Како би било сега исто да кажат, еве и сега со обвинителот, ајде вие тамо власта извршна, законодавна, еве Советот за јавни обвинители, кого вие ќе предложите таму за обвинител, договорете се со судскиот совет, со обвинителите, ние ќе прифатиме што и да е. Ама не можеш така, законски ти требаш да ги изгласаш пратениците. Не, ај договорете се, ние ќе поддржиме. Се знае процедура. Владата треба да прати предлог до Советот за јавни обвинители, тие да направат селекција, да вратат на владата, или обратно, јавни обвинители, Советот на јавни обвинители. Ајде, што ќе ни праќате да им кажат на владата? Вие кој сте предложиле, нема врска, ние ќе се согласиме.
Се знае за тоа, владата праќа, Советот прави селекција, враќа на владата, владата прави завршно, доставува на гласање на пратениците со рокови 15 дена, што е како е. И затоа велам, значи, не за да не биде јас мислам, овој мисли. Туку почитување на тоа што е во рамки на законодавството определено. А сето друго, значи, велам, преминува во друг дел, на самоволие. Кој како мисли. Повелете, добар ден. Па си прави така. Повелете, добар ден. Ало? Да, повелете. Се слушаме? Се слушаме, поздрав, да. Види сега, и за темата ќе зборам, ама не беше убаво преска тој австралијанецот што му дозволи 2 пати да збори, бидејќи нити беше прозван од некого, нити ништо. Добро. Мислам, ја Добро, прифаќам, добро, прифаќам. Да, Safe City, знаеш како е, нели? Мораме Safe City да прифаќаме. Не, во ред, прифаќам, апелирам се, да не ви одземам од времето, само ова примерно ќе го искоментирам. За времето не се грижам многу, нема тука што да зборам. За мене е излишно да ги спомнувам овие суди, обвинители, судски совети. Значи, тоа е све ветер у магла. Човече, ова е територија, ова не е држава. Значи, треба да разберат сите овие колеги мои што се јавуваат овде како емисиве, дека више немаме држава, дека имаме некоја територија, област, нешто недефинирано нешто. Државата сме изгубиле више. На многу полиња ја имаме изгубено, али не знам, ја мислам дека сум освестен и веќе сваќам дека више нема, не вреди да се труди човек, да се залага за нешто. Ова тука што во фарбат обичниот народ, ние ќе промениме суди, ова, она. Не, они само сега ова моментална номенклатура на власт се прави простор за себе, за своји суди да постави и да се бетонираат. Значи да се бетонираат, да затврстат власта на сите полиња, во сите области и да нема шанси да ги оборат. Плюс овие геополитички промени што се случуваат у светот, Европа се губи, Америка и таа као века на ветро се вее. Едино нешто што може да не спаси, гледам уште 5 секунди, е Владимир Путин. Само он може да овие суди и све остало да разреши. Поздрав. Благодарам, поздрав до вас и за забелешката. Секако се надеваме дека е истовремено укажување и за останатите да водат сметка и за мене. Секако, освен што би рекол дека е генерално исклучок, а не е правило, за разлика од ова другото што го дискутиравме, состојбите во државата, подносно она што не треба да биде, генерално е правило, непочитување на законот, тука повремено се случува тоа, но секако прифаќам и ќе реагирам во иднина ако има. Повелете, добар ден. Добар ден, повелете. Добар ден, почитувани. Поздрав, почит до вас, повелете. Поздрав до телевизија 24. Благодарам, поздрав, повелете. Ако претходниот гледач рече дека сега сме територија, не сме држава поради ваквите обвинители суди, дали тоа се однесува и во моментот кога Пасиев беше стручен соработник на специјалното јавно обвинителство на Катица Јанева? Тогаш бевме територија или бевме држава? Или само кога Пасиев е инсталиран во кривосудството како стручен соработник на обвинителите, тогаш е ова држава, а сега е територија? Иначе ќе треба на советникот од Чашка вие да го поканите во телевизија да ја повтори таа правната квалификација што искаже преку вашата телевизија, дека осудените за 27 април се убици. Еве вака како функционер на СДС, од советник на Чашка, дека дојди во телевизија 24 и јавно нека ја повтори таа правна квалификација. Иначе дека рече судиите судат врз основа на докази, тогаш како да ги контролираме или како да ги проверуваме оние суди, како например Кацарска, што отстрани докази во текот на кривична постапка, односно снимката евро за црквата, евро за баткото, како беше, ја отстрани таа снимка од доказната постапка, од судската постапка и врз основа без докази, значи неосновано, си донесе пресуда ослободителна за тој што го мафтоса Глобал, па сега е мигрант во Дубај. И сега, како со тие судии да правиме? Што да правиме? Оти таа сега е уставен судија.
Ке ги проверуваме уставните суди или не? Оти во уставниот суд имаше доста проблематични пресуди. А што ако имаме некој цидар, па си зида дома евра во уставниот суд? Како ќе ги провериме нив? Јас сум искрено да кажам за сите да ги. Да, ви благодарам, ве поздравувам, ете, стигнавме до крајот на оваа емисија. Се согласувам, ете, треба внимаваме и поднос на тоа. Останува оно што го кажав, да, кој што чувствува, мисли и така натаму е негово право и секако доколку има желба да тоа го аргументира, да влегува во дебата и дискутира, но мора да се прави разлика помеѓу она што некој чувствува, мисли, за некого, за партија, за прилики, општествено-политички, за систем, се едно, за некој поединец, за предпријатие, да прави разлика од она што го тврди за некого, дека е. И таа граница е секако тенка помеѓу директна квалификација или материјал кој е, ете, добар за анализа, за дискусија, како врз основа, повторно велам, на аргументи, на факти. Секако ние по истиот принцип аргументи и факти ќе продолжиме и јутре, така да само правиме пауза на некој начин. Ви благодарам за учеството, вниманието, до толку повеќе имаме и време да размислиме за сето тоа и да продолжиме со подобри разговори и да бидеме и самите подобри и да ги направиме работите подобри. Довидување.